we got the power, and this is the power play on a set. Dammit! Antenna, power play! Not for any Кайп, как ти беше енергията да сега кой работехме, бе? Дом? Кой работехме с това, бе? Кай си си към цигара! Не, не, не сгазиме никой, какво ще казвам? Цигара! Ще му стих ти вземе за печени. Това е по ползък е сгазим. Я му ги казвам, че обаче ми га, шо се да се забери, чеки? Че обаче еден на коза, викам, дай ми само ладно оружие. На коза? Абе, си ти се снимаш? Да, бе! Кай му беше ова енергия, кой работехме, бе? На камерата да има... Е, па не се гледа тамо, еби бе. Тоест това дека е по-доле, а не. Ще ме ставам на YouTube да знаете. Море, тури кай сакаш, курме, моле. А вече връчва напред. Ната му фати от страна природа, фати природа от страна, даме, телефонът държи. Природата да я фати, ме. Природата от страна да я фати. Ооо, види, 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 тук обаяни. Биде зелен, биде млада, биде се. Най-вероятно, се е бело. Не, не, е да го се гледа. Ооо, бе, природа, бе. И най-наш го гледаш шай от тука, будалата, види го. Ооо, леле, леле. Бело, бело. Пази, бело, пази само телефонът. Ей, се кидеш от две ръце го държам, оп, и после гледаш. Йоу, колкав пут не чека на кай дома и най-еднъж кога се въртиш го гледаш Вилиамса. Тако една смешна фаца, ле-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 
Шо, шо да, зашо да те држи? Како ще кажеш, бе? Да види, даме кај е драчело? Да. Ајде. Оре, ке ми десна, така? Сакаш да кај мене вода сок да пиеме? Сакаш? Ајде. Ајде. Ама и кутете ништо не сум. А? Кутете не сум позвал на тоа. Никава, ма не запрачам да ти. Не запрачам. Изгаси камера. Зашто? Оре, снимај ме, гајде. Уш колку време да имаш? Уш колку време да биде отидеш? А, уш еден ден? Уш цел ден? Да. О, комеди. Пази, луѓе, луѓе! Али па, пуре, ке знаеш тешко. Тека му го налегнам. Тека, првиот пат дека го чекав на пазе. Сега ти сте идеме, тега? Да. Се идемо и Дризо. Така? Така! Дризо, не идеме бар да се го оставиме шајап и да ми Дризо. Така? They are on different sides. Да! Гајле ти, треба некој да го оставиме шајап. Треба, да. Ето го подалото. Е, колко ми тежко, толку беше глупо се ми взема. Сам види тука кај таблава десно, Вилим. А? Кај таблава десно. Многу тежко. Е, гледаш таблата. Не идеме за Велес. Па ја продужиме за Велес. Немаме туку гориво. Немаме пари. Пари имаме, гориво немаме. Картичка, ако имате... Ето, долно лисиќе драчео, да, да. Драчево, драчево! Уште малце, уште малце. Не бе, еве тука кај пешачки што ева, гледаш пешачки? Да, ете, ете пишува па табла има. Драчево... Драчево 45 км. Да. Планина на горе е драчево бе, што се плашиш? Охо! Ајде, знам ова, кај искачаме. Кај искачаме? Ке мостот на Вардар? Да. Ако Вардар, ке дотечам! А ово шо е, Реал, ово Интер, шо е ова? Не се дидеш ти со Цреото да прскаш да не частиш на четворица на пациент и не да са. Каза ли шта ќе влезам, че ми се? Тебе ми тебе пациент. Кој гебе пациентите? Цигани. Рипа, тамо ќе му направи на чуглеб, кога ќе рипа, ќе ќе направи на чуглеб. Кој ако му влезим да му се Црево, да има ги прскам и комшите и келите и сировите. Се укада кога ќе му го легнем дома. Е, видиш, заштитен знак на Драчево е ова, ха-ха! И тоа се седнива по земја. А тоа знаеш зашто е? Канализација.
Се осеќа на гумните. О, да. Ето уште едно напред има, е. Уште едно. Кај го видам? Ќе го видиш на камера ги гледам. О! Драчево, драчево. Да ми пиеш от бардачево, бардачево. Something, something. Е, сега ја купувам рака, јас сум клипнете. Сега ја помини баш до него. Не го помина мост, има сам дека не. Кој ќе го помина? Ој, од ККШ. Ово максимална брзина 25 вози, гледате? Па... 25. Се моментално 20. Ти си 5 метра разлика со него, значи возиш? 20. Така, Вилијам? Само си иста брзина се движиш? Не. Да, си иста брзина се движиш, има 5 метра цело време. Значи 5 метра... 25. Река Вардар. Вардар е само Вардар, река. Вардар, Вардар, Вардар е само река. Ајде се бајде му Вардар. Ајде го фрлиме сај у Вардарот. Абе не се делете на бегу. Аааа! Ама фрлиме го фрлиме сај у Вардарот. Има скор? Да ја не види, дај срце. Срце видиш. Срце му камерата, бе да му го фатиме тоа мало, тоа да му го пошто ги да ја. Само да е заравита. Ја идам ти сега живиш кохам мова. Та гробна стигаш. И другарка ти ја осет. Ами сега много им се засвиди на двете. Ей, кога го видат видео, мисля дека да стават топ и двете. Еми јада. Еми јада, куро. Вилијам Горево имаш, имаш? Имам. Ја раков полиција, бе. Тој, ја сам. Ти им дека ме од полиција. Бомбет сам, оно? Не, не може да не најдат. Ја сме им бомбета. Ајде, купи нова, за стари. Не се го слушам. О, не забрај кура, бе. Најдат му застане, се каже, шефе, 2 секунди само. Ма, два шамари на шај си. Да, да, шанари оде па ја две парти се си чао. Бет, не знам што повеќе не можам да се движам. Тоа што се најлот, тоа што се изморив. От тоа што се напи. Ке да е тоа? Не, от тоа што ти дадоа. Трамболи му дадо. Трамболи му дадо. Викни, викни. Шо? Ти оти. Ао, ја се напред на шутним бебс, а чао, љубави, чао, крда си. Ај да ми пате, ти пате. Ао, ми цуца. Шао, веќе влегот му цивилизација, там воам. Не, не се цивилизира ни луѓе чувака се возе, така да ни така е. Ей, види го. Кајдемо до Малисичи. До Малисичи, што е? Село. Село. Ей, Данијел го видал да ме поздрави. Да го чам на кей. Стам пори, ме го видал. Ау. Сам тоа што? Не, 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 ау! Застани, застани! Ау, Јони, какви подачняси! Ето, дека лубеници градеме само да за да знаете. Ау, Јони, кај има лубеници, Јони? Шо, полиција има позади не? Фолцаген полиција. Дека лубеница?